Ако грипот и на снимката се едни од најчистите заболувања кај човечкиот организам, тогаш тоа кај животните е беснилото. Последиците и во двата случаја се разбира се далеку од слични, бидејќи беснилото кое најчесто се јавува како резултат на вирус, може да остави далеку потежок вид на последици по животот на самото заболено животно. Беснилото представува сериозно заболување кое го нападја нервниот систем кај животните. Значи, главната причина за појава на оваа болест е вирус, наречен рабиес, кој се наоѓа во плунката на болно животно. Пренесувањето на вирусот е преку лижење, гребење, каснување. Се наоѓаат, значи, се постојат две форми, тоа е возбудена форма и наречена подисната или паралитична форма. Во возбудената форма се појават симптомите, значи возбуденост, агресија, загрисување на најразлични предметни, нокно толкање на нокни животни, додека кај другата фаза е пареза, парализа, кома и завршува со смрт на животното. Често симптомите на вирусот на беснило знаат да бидат слични со симптомите на други видови заболувања, па затоа лабораторискиот тест е најсигурен доказ за појавата на самата болест. Постојањето на дијагнозата на ова сериозно заболување е лабораториски, затоа што некои од овие симптоми се наоѓаат и односно се појавуваат и кај најразлични други болести. Значи, лабораториски се докажува со најразлични тестови, тест на флуоресцентни антитела, поливерижна реакција или изолација на клетошни култури на самиот вирус. Редовната акција во вид на орална вакцинација според ветеринарите е еден од најчистите видови на превенција како заштита од беснило. Превенцијата на оваа болест е нормално соодветен третмен, односно вакцинација на домашните миленици и оваа акција што беше претходно од Агенција за храна и ветеринарство со така наречена орална вакцинација. Вакцината за беснило е 300 денари заедно со апчиња за внатрешни паразити. Инаку во Македонија во текот на последните две години се регистрирани вкупно 8 случаи на беснило кај диви животни, од кои првиот случај е потврден во 2011 година кај лисица со сомнително однесување во атарот на Велес, додека последниот 8 случај е потврден на 23 февруари изминатата година кај волк застрелан при лов во околината на селото Глововица во Кочанско.